Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/YouTube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер од Столен Амов, од Петри Срачини и Зоран Маджески Гега. Ние сме компанијата ја и Гега. Ево ги нашиот гостин, почитуваниот Арсим Заколи. Добро вечер. Ова е кратка најава и барам краток одговор на кратко прашање. Како да ве немаше подолг период во јавност, дали сте резигниран нешто или... Не дај Боже, да не се разболевте, ама сега сте добар гледа. Добро вечер, благодарам за поканата и пред се прво да ви кажам дека ова ми е некако носталгичен момент како поранешен водечен Ноќен програма во Радио Тоска во раните 90-ти години, во времето на процветот на демократијата. Така на известен момент некако ми е звучи како дежаву, враќање во минатото. Не бев нито одсетен, да, имав некои проблеми здравствени, но тоа не беше причина, едноставно доаѓа еден период во кога веќе се имате испразнато се што, што го имате кажано, и второто, кога гледате дека некои работи се само дежаву, и едно што мразаме да се повторуваме, да ги повторувам истите тези, бидејќи тоа е она нус продукт на една состојба во која се се повторува како минатата година, така да не гледав некоја причина да ја отоварувам јавноста и тоа е тоа. Како заробението државата заеднички простор влијае на идентитетот на заедницата и на социјалната кохезија? Јас само некои насоки, не се насоки, ова се тези, манипулативен аспект има тука многу често со идентитетот, особено на овие простори. Имаме вистински заеднички проблеми, а се делиме, имаме исти искуства, политички интерес има тука, што е тоа идентитет, мафијата ми е интересна, и таа е сочинета од различни национални идентитети, идентитети по место на раѓање и така натаму, а кога станува збор за незините интереси, има единствен идентитет. Имаме родов, полов, културен, статусен, личен, сексуален, професионален, географски, политички, идеолошки идентитет. Кој е мојот идентитет? Другарите, работата, моите сознанија, моите колеги, моето хоби, моето образование. Има еден интересен момент, Пол Сартер, екзистенцијалист, вели сите сме ние копилиња, никој не не прашал дали сакаме и каде и кога да се родиме. Па има интересни моменти околу покрстувањето, дали треба веднаш децата да се крстат, да се воведуваат во верата. Има случаи некои кои што ги оставаат да станат полнолетни, па тогаш да се одлучат за тоа што религијата, што е, нешто наследено или е слободен избор. Зошто кај нас се сведува на националниот, етничкиот, верскиот идентитет, се друго се запоставува. Се некако колективно, индивидуалното се минимизира или се заборава. Дали е возможно еден ген да се толку да се истражи во проценти, за да се каже, да, грците доаѓаат толку проценти од овој народ, од овој народ, или, okay, или се тоа се шумови во една дебата? Тоа е физика, не тоа за властите и за не, грците. Не е физика, малко и политика. За грците, повеќе политика. За грците и за властите. Значи, вредността секој сака да ја присвои. Така и грците велат дека власти се грци. Мислам, ако немаш објаснување, точно тоа е така. Повелек. Секоја баба своите внучишта. Е, така. Кој е прашањето? Прашањето, дали, еве, вакви некои обиди преку генетиката да се определат националните состави или гените на еден народ, колку во сето тоа имаете, како што рече Столе, генетика или физика, колку има политика? Да, но у тие стажуја имаме една дилема, кога почнуваат. Бидејќи тој гена ДНК, аз не сум експерт по тие науки, сепак, ако тргнем по таа логика, ќе треба некој да се протега до времето на Абрахам, Ибрахим, Адам и Ева. Во време кога не постоеле тие поделби
или верски, или национални. Третата, второто прашање е тоа колку го определува. Тоа мене повеќе ми лична псевдонаука. Бидејќи потрудно се враќаме на она што го кажа. Крвта е важна, да, во која ти покажува и на еден генетски код на поврзување. Но она што те прави да се чувствуваш ваков или онаков е сепак на еден поширок комплекс, кој не е поврзан стрикно со крвта. Дали гледате псевдонаука во градењето на идентитетите, политичките, националните, верските идентитети тука во Македонија? Но ние, така може да не претерано, има нешто анималистичко во тоа. Само сведено. Или како што викат американците, matter of the overmind. Материја, карактеристиката на човекот не е материјата тука, спротивното е разумот. Тоа не определува различно од животните. И фокусиран на тоа, мислам дека тука е тој момент на псевдонаука. Бидејќи, например, во Улци има луѓе со многу темна кожа. Дори може да се каже дека се црни. Но тие се сметат за албанци. Во исто време, доколку отидете во Дреница, ќе видите деца кои ќе излезат, кои ќе ви наличат, и тоа е широко распространство, ви наликуваат на обични деца од Финска. Плави, русокоси. Но екстремно, не сакам да видам лошо сватено, од таа категорија на ариевска, на ариевско сваќење. И тие, и првите, и вторите се албанци. Но што го дефинира тоа? И секојаш кога тргнуваме во рационалното, дека е нацијата, во рет, но сега тоа концепт е млад. Значи, ова е против антрополошките гетоизирање, така да кажа. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Be my brother, be my friend. Let's make a group, let's make a band. Be my brother, be my friend. Let's make a group, let's make a band. Колку луѓе, колку свет. Леве бои, колку луѓе уште. Толку биди пчела, биди цвет. Без мака нема наука, без духа нема поука. Ливче до ливче, јете ти цвет. Човек до човек, јете ти свет. Има be my friend, let's make a group, let's make a band. Be my brother, be my friend, let's make a group, let's make a band. Believe me, brat, believe me, friend. Ова е група, ова е band. Believe me, brat, believe me, friend. Да правиме група, да правиме band. Ене дете, ене старец, бубалица помодарец. Љубовта има само еден правец, ајде не биди скржавец. Може техно, може народно, Бетовен, Моцарт, се едно. А кога е од срце, кога е од душа, некој ке гледа, ке слуша. Be my brother, be my friend. This is a group, yeah, this is a band. Be my brother, be my friend. Let's make a group. Let's make a band. But who in the life? But who my friend? Give me your group, give me your band. But who in the life?
my friend. Se je mi njo grupa, ne je mi bend. Ja njo plak, ja njo fërmi, se mra zemrën e të red. Ljubota ima samo eden pravec, ajde ne vidi skršavec. Gurën bi gur, ja njo shtëpi, se pa mu s'ka ditu. Čovek do čovek je te ti svet. Be my brother, be my friend. Let's make a group, let's make a band. Be my brother, be my friend. Let's make a group, let's make a band. Bidi mi brat, bidi mi friend. Ovaj grupa, ovaj band. Bidi mi brat, bidi mi friend. Da pravi me grupa, da pravi me band. Radio Vizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. Наше мало е најгледаната телевизиска серија во Македонија, која се снимаше и емитуваше од 98 до 2004 година. Проектот на Search for Common Ground имаше за цел мултикултурно и мултијазично богатство во Македонија да се представи како предност, а не како пречка за социјална кохезија и заедничко живење. Тоа беше храбар и ризичен потек во момент кога сите размислуваа и живееа затворени во националистичките и етнички табори. Проект кој, иако се зборуваше на различни јазици, постигна неверојатна популярност. За серијата, за идентитетот и абсурдноста на националната припадност, спортското навивање во историски и актуелно измешаниот комплициран и турбулентен регион, разговаравме со креаторот на оваа серија, Ибрахим Мехмети, извршен продуцент, да го слушнеме во ова интервју. Радио Визија ви го представува Ноќен Експрес на канал 77. Мислам дека главниот момент зашто оваа серија стана толку популарна беше токму тоа да се покаже целата убавина на мултикултурната различност во земјата и разноликоста на јазиците кои што се говорат преку една приказна која што беше наменета за децата, но каде што можеше да се види дека и покрај тоа што децата зборуваат различни јазици, кога се заедно можат да најдат многу заеднички интереси, дека ги мачат исти проблеми и дека имаат слични очекувања од животот. Албанците некако најмногу го чувствуваат тој абсурд на националниот идентитет. Имавме интересни ситуации. Играат Албанија и Македонија во фудбал. Албанците од Македонија претежно навиваат за Албанија, а во македонската репрезентација играат петмина фудбалери албанци. Слична ситуација имаше и најилустративна беше со браќата Џака. Едниот за Албанија играше, другиот за Швейцарија и мајката мораше и двете знамиња символично да ги истакне за да ја покаже таа растргнатост. Тоа е резултат на поделеността во општеството. Ние тоа гледаме на нашите фудбалски терени, каде што, иако да речеме во македонската репрезентација играат албанци, македонските навивачи се изразуваат со погрдни зборови кон албанците, иако тие албанци носат некојаш и победа за Македонија. И од друга страна, албанците навиваат за Албанија, иако во македонската репрезентација има албанци. Мислам дека ова е резултат на недозреани процеси и мислам дека треба да помине време луѓето да се навикнат на овие, да, тоа да стане нормалност, а не да се гледа како нешто несекодневно, бидејќи во моментов е несекодневно. И да не забораваме дека во македонската репрезентација албански фудбалери има во поскоро време. Значи пред години немаше ни еден или имаше само еден со овој случај и можеби треба време тоа да се ствари, како што и за другите работи требаше време, и се надам дека тоа може да се направи. И мислам дека спортот има голема улога во овој процес. И јас навистина им честитам на сите македонски селектори кои што покажуваат поголема зрелост од, да речеме, некои други институции кои што се токму за тоа наменети да промовираат заедништво. Идентитетот е широк термин, макар што ние
реч се исклучиво го третираме како национална припадност или етничка припадност. Што е пресудно за идентитетот? Местото каде човек живее, каде што расте, или сознанието, историјата, меморијата, семејна, наследна и така натаму. Еве, конкретно за албанците. Ви албанците кои одите во Албанија, не ве гледаат како албанци, само тука албанци од Македонија. Од Косово албанците, косовари ги нарекуваат. Значи, иако иста етничка припадност, разликите пак се потенцираат. Се разбира дека идентитет не е така проста работа, да може да се определи една линеарна формула на идентитет, тој се ствара и тука има многу различни фактори. Географската припадност има своја улога во тоа, но исто така мислам дека и историското наследство, околностите историски и политичката реалност влијае на тоа како луѓето се чувствуваат. Дали се чувствуваат поблиски до државата на која што и припаѓаат или на етничката заедница на која припаѓаат. Тоа не е само за албанци, тоа мислам дека е за сите. Ако ги анализираме сите албански, балкански народи, речеме, кашто се малцинство во другите држави, и сиот проблем постои. Значи, не е дека са албанците некоја посебност, иако може би тоа е највидливо ка албанците, бидејќи има големи заедници во повеќе околни држави, тоа се гледа како некоја посебност, но не е некоја посебност. И за да тоа се надмине, значи да се створи лојалност кон државата во која што живеат луѓето, мислам дека е работа и обврска на сите граѓани, особено на тие што се мнозинство, бидејќи мнозинството ги диктира условите и тековите во развојот на една држава и во градењето на една држава, вклучувајќи го и процесот на идентификација. И колку повеќе луѓето се чувствуваат пријатно во таа земја, толку повеќе нивниот идентитет се врзува за тој елемент. И мислам дека треба тоа да биде еден поширок консензус околу тоа како треба да изгледа една држава и како сите граѓани кои што припаѓаат на различни култури, на различни наследства, да се чувствуваат еднакво добро. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Во Туркменистан бевте амбасадор. Интересен е тој тамо регион. Казахстан е интересен, идентитетски тамо. Русите беа доминантни, јазиците беа заборавени, со независноста полека излегува од чадорот, интересен термин е тој на од шинелот подобро на русите. Во Советскиот сојуз и верата сигурно била тамо задушена. Што се случуваше кога бевте тамо? Се враќаат на корените, се враќаат на верата, макар што диктаторскиот аспект, тамо режимскиот аспект е силен. Например, Астана нема врска со идентитетот можеби на казахстанците, колку што има со желбата и со наредбата, со волјата, тоа што му се сонило на Нурсултан Назарбаев. Туку правиме, би почнат со една споредба. На извесен начин, Туркменистан е алтер его на Македонија. Алтер его? Да. Но првата заедничка тименица во која доаѓа за двете овие земји, Македонија и Туркменистан, е тоа она стара на што јужнијето тужније. Тоа остане во нашиот случај, но во случај на Туркменистан не баш. Тоа Туркменистан бил можеби се сметал како нешто како држава касарна на советските служби за време на студената војна, поради границата со Иран, поради случувањата во Афганистан, сите трупи имаат поминувано претежно низ Туркменистан на пат за Афганистан и се уште имаат, кој разговарате со обичите луѓе, имаат трауми од тоа време, се сеќаваат на тие последици. И токму таму се има случајно тој процес во кој се има создаден идентитет, но по мерка на советскиот модел. Во кој е фокусот било заедно претежно номадски народ, кој немал и некои институции предходно, но во време на Советскиот Сојуз има создадено. Тоа може се каже дури и за Киргистан, и за Таджикистан. Казахстан е
По друга приказна, бидејќи и близкоста со Руската Федерација физичка е поизразена. Поизразена и полиберална. Узбекистан е можеби најкомпликуваната држава, бидејќи е најбројчана и војно е најмокна. И традиционално арменците и узбеците биле најпроблематичните и во Советскиот сојуз. Немени, па дури и сега. Туркменистан бил оставен настрана, као тотално заборавена. И под страшен наплив на колонизација од Русија. По падот на комунизмот, тоа што има може да го разбере, дека туркменците не биле баш сосема сигурни дали сакаат независност. И македонците не биле сигурни, добро. И на препорака на Турците им река дека овие е шансата. И во тоа време почна со некои наистина чудни политики поранешниот председател, во кои дури когото до таму јав некои недоразбирани со колегите, за кои смета дека тоа било израз на некојата лудост. Но доаѓајќи од Балкан, дел од таа лудост ми беше многу позната. Например, имаше забрането опери, школи, балети, музеи, да. Имал забрането дури и златни заби. Па давал некои имиња на месеци ги менувал според името на мајка на друго. И во момент реков, во тоа лудило има систем. Зошто? Пред се реков, прашајте се, што се несо да забите? Кој бил неговиот забар? Сегашен председател. Вториот момент на систем и лудило односот. Ево, кој бил претежно вработен во тие институции, во тие балети и циркуси? Руси, украинци, азери, узбеци. И се разбира, после година две на немање работа, тие се имат спакувано и заминат. Па дори имаше ситуација во која јас морав повеќе да се грижам за многу мал дел на руското малцинство, толку самата руска амбасада, која не покажуваше голем интерес за тоа. Искал да е договорено. И тогаш се случи повторно еден чуден момент, еден атентат на пранешниот председател, кој испадна дека е фиктивен. Но се искористи како начин за расчистување со некои елементи. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Благодарам, Марсим Заколи, нашиот гост. Оди еден микс, така, а потоа ние Петар Малинов. Одлично. Благодарам што не слушавте. Толку, наредната емисија ќе биде во понеделник. Значи, од оваа недела одиме понеделник среда, 21 до 22 часа. До слушање. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Специјалитет мене ми личи на пире више. Не ми фалиш ти, ни ти едено ви. Не ми губи лудило и врати ги стоте денари. Музика.
ti glumam ludilo, zaboravi gi. Jel fališ ti mi ti jedeno bi, ne mi glumi ludilo i vrati gi, sto te denari. Izvršen producent Goran Gavrilov, projekt menadžer Slobodanka Blaževska, direktor na projektu Vesna Koloska, voditelji Stolen Almov, Petrica Račini, Zoran Mađarski, grafika i video Lazar Malinov, kamera i montaža Trajče Gugov, audio mikser Zoran Istovski, elektroinženjer i organizator Metodi Mihajlov, promocije i marketing Snežana Micevska, socijalni medijumi Zoran Mađarski, Vanja Micevska, Ivana Krstevska, produkcija Kanal 77, Radiovizija, septembri 2016. 16.